Еве, како што гледате, заглавени сме на патот Кичево-Охрид, повеќе од 30 часа. Нема никој од надлежните, било полиција, било Македонија сообраќај, да ни даде некоја информација. Без храна сме овдека. Можам слободно да кажам дека смрзнати, затоа што и знаете како, кој месец сме. Револтирани и патници, револтирани и ние превозници. Секого прашуваме, никој не ни дава одговор. Сега на своја глава, по некои информации слушаме Битола нешто, преку Битола за Охрид, као под наводници дека е прооден патот, па ќе пробаме и таму. Меѓутоа, ова што сега го гледам и јас као превозник и самите патници, ова е нешто страшно. За 30 и кусур сати не може една лента да се пробие. Имаме информација дека камиони расипани, нафта нема. Полиција прашуваме, дига рамења, не знае што да ни каже. Тоа е тоа. Ќе видиме, со Господ напред.